Значи, што се однесува до Законот за јазиците, јас не знам што точно е нивната поента. Дали Заев сака сега пред избори да ги злоупотреби чувствата и емоциите на албанските граѓани во Македонија, или пак тоа му е нешто договорено со ДУИ. Но јасно е дека свесно одат, свесно одат со неуставен закон, за кој што се свесни дека понатаму било кој во државата да поднесе иницијатива до Уставниот суд, ако судот суди согласно уставот и правично, тој закон ќе падне. И навистина се чудам дали тоа го прави самиот Заев, сега пред избори да си поигра со чувствата на албанските граѓани, или пак се прави договорено со ДУИ. Кога однапред се знае дека клучните одредби во законот што ги направиле се неуставни и дека тие може да паднат при поднесување на претставка до Уставниот суд од било кој граѓанин на државата.